вчера вечер во спортската сала на гимназијата Кирил Пејчиновиќ во Тетово се одржа финалето на турнирот во мал фудбал Тетово 2023. На турнирот, кој започна пред неколку дена, учество зедоа вкупно 21 екипа од Полошко и Скопје. Овој турнир, како што потенцираат организаторите, се реализира за прв пат, а истиот се надеваат дека ќе стане традиционален. Како прв пат, мислим дека е добра организацијата. Имаме екипи од Скопје, пет екипи, шест од Скопје, од селава и од Тетово. Учествува 21 екипа, каде што за прв пат играа на групи, а после нокаут фаза. Мислим дека сега за сега се одвива све на добар ред. Почнуваше од кај нас, од организацијата, од судиите, екипите, све се задоволни и мислим дека ќе се одржи секоја година, ќе иде на подобро и подобро ќе биде турнирот, организирано со помош на фирми и на институции, општина и други работи. Во рамки на вчерашниот натпреварувачки ден, најпрво беше одигран натпреварот за трето место. Потоа следуваше 10-минутен натпревар со фудбалски ветерани од Тетово, а на крајот се одигра финалето во кој победи екипа од Тетово. За најдобрите следуваше пригоден награден фонд. За прво место имаме пехар и 1500 евра е прво место, второ место 800 евра и трето место 300 евра. Имаат и награди за најдобар играч и најдобар голман. Турнирот во мал фудбал Тетово 2023 организаторите го оценија како моќ неуспешен, реализиран во фер и коректна фудбалска атмосфера.